Со дополнителни 3 денари државата ќе ја субвенционира оризовата арпа, најави денес од Кочани премиерот Зоран Заев на завршната манифестација од Деновите на кочанскиот ориз. Сакам да соопштам дека од ковид програмата, која навремено е планирана уште во јуни, ќе помогнеме на оризопроизводителите со дополнителни 3 денари за оризовата арпа, со што излегуваме во пресрет на барањето на граѓаните, во надминувањето на проблемите со пониските цени на оризовата арпа поради пандемијата. Пред неколку денови на заедничка средба оризопроизводителите и владини претставници договорија 25 денари откупна цена за оризовата арпа, која сѐ уште не е прифатена од страна на откупувачите. Во моментов оризовата арпа се откупува по 17 до 20 денари за килограм во зависност од квалитетот и сортата. Манифестацијата Денови на кочанскиот ориз годинава се организира по 30-ти пат, со рачно зажнајување, со срп и обичаите поврзани со собирањето на родот од површините на Земјоделскиот институт во Кочани, беше означен официјалниот почеток на овогодинашната жетва на кочанското бело злато. За прв пат во Кочанско за оризовата жетва ќе се користат нови комбајни со уреди за сечкање на сламата, за да се избегне нејзиното палење.